Невладината организација „Сплотени срца“ бара 1% од годишниот буџет на општината да биде наменет за отварање на прв рехабилитационен центар во источниот дел од државата. Идејата е веќе разработена, потребно е само да се стави на хартија. Според првичниот план, овој рехабилитационен центар ќе треба да одговори на потребите на сите лица со посебни потреби. Ќе биде поделен во три дела, и тоа за деца, млади и возрасни. Тој центар е замислен како рехабилитационен центар во кој што би се работело со нашите деца и, значи, секое дете би се оспособило за самостоен живот понатаму. Значи, тој центар би имал и сместувачки капацитети, во кои што децата посред смртта на родителите или физичка немоќ биле згрижени. Средствата кои ќе бидат издвоени од општинскиот буџет ќе послужат за обуки и доусовршување на стручниот кадар. Ние сакаме, значи, општината, бидејќи сме околу 10% од граѓаните на општина Штип се засегнати со овој проблем. Значи, ние бараме барем 1% од буџетот да биде искористен за овие деца. На кој начин? Значи, од почетокот, прво и основно е да се обучи и дообучи кадарот. Значи, актуелниот кадар да се прати на обуки, не на семинари. Семинар е два-три дена, ништо не се случува. Значи, обуки во кои што во веќе актуелни центри надвор од земјата би отишле вработените и нашите деца, значи, да видат вработените на практичен начин како се работи во тие центри. Првичните калкулации на Здружението „Сплотени срца“ покажуваат дека за отварање на ваков центар што ќе може да згрижи околу стотина лица со посебни потреби би чинело околу 110.000 евра. Покрај општината, финансиски може да учествуваат ресорното министерство, но и да се обезбедат пари од европските фондови.